Славење, песни и радост до доцна во ноќта. Македонскиот првак Вардар е европски шампион во ракомет. Со сензационална победа во последната секунда од натпреварот против францускиот ПСЖ, ракометарите од Вардар ја збогатија својата колекција трофеи со долго очекуваниот пехар од Лигата на шампионите. Испишувајќи ракометна историја, Вардар го смести главниот град на Македонија на листата на градови кои имаат тим првак во престижната ракометна Лига на шампиони. Се славеше и во Келн и низ цела Македонија. Убава енергија и стотици луѓе низ улиците на целата држава. Во Скопје, сите, по натпреварот, излегоа во центарот на градот. Со песна, огномети и пиво се славеше победата. Тоа еднаш се доживува, сега и кој знае кога нареден пат. Голем успех. Со среќа нека има и се, за сите да се радува цела Македонија треба. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Ова втор пат у живот го доживувам. Еднаш со Кометал и сега. Неописливо. Донесе не само за мене, за сите искрени навивачи, како на Вардара и за Македонија, голем публицитет во светот, не знам, се позитивно и се најдобро. Одлично, супер. Најмногу последниве 15 години редно беше. Ракометарите на Вардар утре во 11 часот ќе слетаат на скопскиот аеродром. Ќе бидат свечено дочекани, а дочекот е во организација на град Скопје.